Ова е наш традиционален настан кој што го организираме секоја година. Сакаме да се посветиме на оние што се осамени и кои што, да речем, утрешниот ден не би можеле или да го поминат заедно со партнер или пак нивните финансиска можност не е таква за да можат да одлезат, да отидат во некоја кафеана или пак ресторан. Од тие причини секоја година традиционално со оваа категорија на граѓани правиме заедничка средба, тоа е или коктел, или овој пат одбравме тоа да биде ручек, токму во овој ресторан да се чувствуваме сите заедно пристојно, да им го честитаме празникот 8 март и во исто време да им поделиме карти за концерт, за да утрешниот ден заедно евентуално со свој пријател или пријателка да 8 март и тие го почувствуваат и во нивните срца да почувствуваат топлина како што ја чувствува секоја жена што би требало утре да почувствува.